Пратата сезона на Круг на знаење. Трката по 7-дневно крстарење за двајца по Медитеранот подарок од туристичката агенција Орфеј ја започнуваат Небојша и Александар во првата четвртфинална емисија. А и овој круг на знаење, како и сите останати досега, ќе го започнеме со играта Замка, односно играта Дане, во која притискајки на тастерите, Небојша и Александар ќе се обидат да освојат што повеќе поени. Играме Дане. Пианистот и композитор Фридерик Шопен е погребан во катедралната црква Свети Крст во Варшава. Да или не? Точниот одговор е не. Шопен починал на 39 годишна возраст од туберкулоза во својот стан на плоштадот Вандом, а погребан е на париските гробишта Перла 6 во присуство на 1000 негови пријатели и обожаватели. На негово барање, додека си уште бил жив, по смртта срцето му е извадено и пратено во Варшава, каде е вградено во ѕидот на црквата Свети Крст. На ѕидот е испишан текстот «Каде е твоето богатство, таму е и твоето срце». Прашање број 2. Coca-Cola Life е пијалок лансиран во 2014 година како замена за диеталната Coca-Cola и Coca-Cola Zero. Да или не? Точниот одговор е да, поради огромните критики дека најпопуларниот безалкохолен пијалок на светот е штетен по здравјето на луѓето поради големото количество шекер, компанијата Coca-Cola одлучи да ги лансира брендовите Diet Coke и Coca-Cola Zero. За жал, потрошувачите слабо го прифатија вкусот на овие новитети. Па најнов производ од овој бренд е Coca-Cola Life, пијалок што во себе содржи стевија за сладувач без калории. Прашање број 3. Најголемиот собир на државници и монарси се случил во 1963 година на погребот на председателот Џон Кенеди. Да или не? Точниот одговор е не. Најголемиот собир на светски државници и монарси на едно место бил погребот на Јосип Броз Тито. На церемонијата на неговото погребување на 8 мај 1980 година присуствувале представници на 128 земји од тогашните 154 членки на Обединетите нации, 4 крала, 6 принца, 31 председател на држава, 22 премиери, 47 министри за надворешни работи. Гостите доаѓале од добете страни од железната завеса, како и од неврзаните земји, што било незамисливо во тоа време. Прашање број 4. Кофи Анан е единствениот генерален секретар на Обединетите нации, добитник на Нобеловата награда за мир. Да или не? Точниот одговор е да. Кофи Анан е роден во Гана, каде завршил методистичко училиште и технички коледж, а академското образование го продолжил во Швајцарија и САД. Својата кариера во Обединетите нации е започнал веднаш по завршувањето на студиите во 1993 година, станал заменик генерален секретар за мировни операции, а од 1997 е генерален секретар на Обединетите нации. Нобеловата награда ја добил за ревитализација на улогата на Обединетите нации во светот, давајќи приоритет на човековите права и слободи. Пето прашање од играта број 1. Хемискиот газ метан бил откриен од италијанскиот физичар и татко на електростатиката Алесандро Волта. Да или не? Точниот одговор е да. Алесандро Волта е италијански научник, чија заслуга е пронаѓањето на првата електрична батерија, со што докажал дека електрицитетот може да се создаде по хемиски пат, побивајќи го до тогашното верување дека само живите организми можат да создадат електрицитет. Изучувајќи ја хемијата на гасовите, тој открил присуство на запалив газ во езерото Маджоре во Италија, што потоа е именуван како метан. Шесто прашање. Ентони Хопкинс ја игра главната улога во филмот «Човеколовец», првиот филм за убиецот Ханибал Лектор. Да или не? Точниот одговор на ова прашање е не. Ханибал Лектор е филмски лик на извонреден форензички психолог и канибалистички серијски убиец, создаден од романите на писателот Томас Харис, поред кои се снимени 5 филма. Во првиот филм, наречен «Човеколовец», главната улога ја толкува актерот Брајан Кокс, а во останатите 4 филма серијскиот убиец го игра Ентони Хопкинс, кој за филмот «Кога јагнињата ќе стивнат» доби Оскар за главна машка улога.
Прашање број 7. Јапонците го имаат најбрзиот воз на светот, што постигнува оперативна брзина од 440 км на час. Да или не? Точниот одговор е не, иако традиционално се верува дека јапонците ги имаат најбрзите возови на светот. Од нив се побрзи италијанците со нивниот воз AGV, чија оперативна брзина е 360 км на час, а најбрзи се кинеските возови Хармони и Маглеп со оперативна брзина од 447 км на час. Интересно е што е производител на италијанскиот воз е француската компанија Alstom, а кинеските возови ги произведуваат германските групи групации Siemens и ThyssenKrupp. Прашање број 8. Планетите во Сончевиот систем се вртат околу Сонцето во обратна насока од стрелките на часовникот. Да или не? Точниот одговор е не. Сите планети од Сончевиот систем се вртат околу Сонцето во спротивна насока од стрелките на часовникот, освен планетата Венера, која е единствената планета што ротира обратно. Сонцето на оваа планета изгрева на запад, а заоѓа на исток. Предпоследно прашање од играта Дане гласи вака. Полинезиската држава Тувалу е најниска држава на светот со највисока точка од 4,6 метри над океанот. Да или не? Не, островската држава во Тихиот океан Тувалу е втората најниска држава на светот. Најниски и најзагрозени од подигањето на нивото на океанот поради глобалното затоплување се Малдивите со максимална височина на копното од 2,3 метри над океанот. Научниците пресметале дека доколку нивото на водата продолжи да се зголемува, 80% од оваа држава ќе биде ненаселена до крајот на 21. век. Еве го и последното прашање од играта број 1. Ловењето риба со помош на птиците корморани се одржало само во Јапонија, Кина и Македонија. Да или не? Да, е точниот одговор. Ловењето риба со помош на корморани било практикувано во многу земји на светот, но поради застареност на методот и пронаоѓање по ефикасни начини за лов, тоа се повеќе се напушта. Кај нас се уште може да се види само во дојран. Птиците имаат тесен врат, па кога се обидуваат да проголтаат по големи риби, тие се заглавуваат во нивното грло, а рибарите ги вадат кога кормораните се враќаат во мандрите. Беа тоа 10 прашања од првата игра во нашето прво четврт финале. Александар Подобар во првата игра успеа да освои 9 поени, само 2 поени помалку од него има Небојша. Одличен старт на една интересна емисија во која што верувам ќе биде неизвестно се до крајот. Време е сега за играта Скала. Не само што ќе биде веројатно многу неизвестно до крајот, ќе биде неизвестно и утре, затоа што со Александар и со Небојша ќе се дружиме и денес и утре, затоа што според пропозициите секој четврт финалист, односно секој пар игра по две емисија, поените што тие ќе ги освојат денес се пренесуваат и во утрешната емисија. Вкупниот број на поени ќе одлучи кој од нив ќе продолжи во полуфиналето. Небојша, конечно сте на позиција кога сте чекор 2 до убавата награда, патување за двајца по Медитеранот. Вие и сопругата, предпоставувам, би патувале доколку ја добиете наградата. Сепак мислам дека се уште е рано за да се размислува за главната награда, иако би било навистина убаво едно такво крстарење низ Медитеранот. Така, мора да мислите на главната награда, да имате добар мотив за игра. Да, се разбира. Сте биле ли некогаш на крстарење? Не, не. Во Јемен сте биле ли некогаш? И таму не. Не, предпоставувам дека никогаш нема да одам, но ете, сепак до некој степен... Но сепак ќе ви биде многу драга држава од сега па на... Не беше да ви посакам многу успех и многу среќа во продолжетокот на круг на знаење. Александар, имате одличен противник на другата страна, но и вам не ви недостига искуство и знаење и смиреност. Да, точно. Па, јас и минатиот пат во квалификациите реков дека сепак е најбитна концентрацијата, смиреност, опуштеност. Колку е примамлива за вас наградата? Па, нормално дека, мислам, фала Богу, поготово па сега во овие зимски месеци, како што е, е убаво да се
овај прошетаме по некој море. Да, вие еднаш кажавте дека сакате лето, не сакате зима. Нормално, да, да. Значи, наградата како створена за вас, но треба да се заслужи и да се освои. Да. Со Среќа продолжуваме сега со асоциациите, односно со играта Скала, која што ако добро паметам, одлично им одеше и на Небојше и на Александар, да видиме како ќе одиграат сега во четвртфиналето. Играме Скала. Првата скала ја започнува Небојша. Небојша, император е појдовниот поим. Јапонија. Не, Александар, ја у. Јулије. Не, Небојша. Јустинијан. Така е, два поени сега за Небојша, за... Закон. Уште два поени за Небојша. С. Систем. Не, Александар, С. Т. Ставка. Не, Небојша, Ста. Стар. Александар, Став. Ставки. Не, Небојша. Став. Така е, став е поимот што го баравме. Двата поини одат кај Небојша. П. Правилен. Не, П. О. Александар. Поинаков. Не. Поч. Почетен. Така е, Небојша. Уште два поени. С. Став? Не, Александар, СТ. Старт. Не. Небојша, СТА. Стандарт? Не, Александар. Стадиум. Така е, почетен стадиум, два поени сега за Александар. П. Понатам. П. Е. Небојша. Пеперутка. Не. Александар. Пер. Понатам. Пери. Период. Точно, Небојша. Период. И ова е последниот поим од првата скала. Император и период. Ајде да видиме дали Небојша ќе се сети кој е конечното решение на оваа скала. Ера? Не, не е ера. Александар? Мартовски, Мартовски. Не. Цар? Не, не е ниту цар. Александар, пак сте вие. Понатам. Буква. Р. Конечниот поим почнува на буквата Р. А има врска со поимите период и император. Понатам. Александар, имате една буква. Дали сега може би знаете кој е конечното решение? Роялистички. Не. Ромул? Не. Александар, пак сте вие на путек. Буква. Уште една буква. Р и... Не. Небојша? Рим. Не. Александар. Период и
император. Буква. Уште една буква, Рим. Римски. Па така е, римски император и римски период. Мислав дека многу порано ќе се сетат Небојше и Александар на конечното решение. Малку лута, но сепак ете успе Александар на крајот да дојде до конечното решение од првата скала. Време е за вториот круг скала. Вториот круг го започнува Александар. Поидовниот поим е долга. Па? Педа. Не, Небојша пара. Пролет. Не, Александар. Приказна. Така е, долга приказна и два поени за Александар. Та. Понатам. Та, а? Тажна. Така е, тажна приказна и срекни два поени за Небојша. М? Мелодија. Не, не е мелодија. Александар, М.А. Мајка. Не, Небојша, М.С. Маслинка. Не. Маска. Така е. Маска е поимо што го баравме. Тажна маска. Два поени за Александар. З. Александар. Покрови. Зоро. Погодувате вие. Не, не е Зоро. З. Л. Златна. Точно, Небојша. Златна маска. Уште два поени за вас. Т. Топка. Не. Александар. Т. А. Тајна. Не, таб. Не беше? Табла. Не. Табакера. Точно, Александар. Два поени за вас. Златна табакера. Ц. Цигара. Па не може прилипчене со ова да го промаши, да не го погоди. Еве уште два поени за Александар. И сега, Александар, вие имате прв шанса да го кажете конечното решение на втората скала. Долга и цигара. Пура. Како рековте? Пура. Не. Не беше? На што ве асоцираат овие два поими? Карелија. Не. Муштикла. Не. Лула. Не, не е лула. Александар. Куба. Не, не е Куба. Пауза. Е, пауза е точниот одговор од втората скала. Браво, Небојша. Нели долга пауза и пауза за цигара. Не знам дали сте пушачи. Александар, да, Небојша. Не. За време на круг на знаење нема пауза за цигара, но и покрај тоа што Небојша не пушачи, ето токму тој успеа да ја реши втората со освоени поени. Александар има 21 освоен поен во првата игра, водеш Александар. Во втората Небојша, што ли ќе се случи во третата игра, играта ликови, односно слики. Иако и Небојша и Александар добро ги знаат пропозициите на нашите игри, дозна сум да подсетам дека ова е игра во која што надпреварувачот со помалку поени бира една од шесте теми што ги имаме на располагање и единствената игра во која што за неточен одговор на надпреварувачите им одземаме по два поени. Александар има 21 освоен поен и тој има предност да бира тема. А еве што имаме на располагање за денес. Првата тема е гитаристи. Втората – водители. Третата тема е класична музика. Имаме религија, ликовна уметност и атлетика, светски рекорди.
гитаристи. Ја бираме првата тема, гитаристи. Александар, само слушате музика и сакате гитаристи или може би и свирите гитара? Не. Не сум прашала. Не, како мало оде во музичко на клавир, меѓуто не, не сум музичар некој. Меѓуто сум љубител на рок музика. Нивеша, вие каква музика сакавте? Не знам дали споменавме во предходните дружења. Па, рок музика, крај на 70-ти, почеток на 80-ти. Аха. Веројатно ќе имаме прашања и од тој период. Ајде да видиме кои се сликите, кои се прашањата и по колку поени ќе успеат да освојат Александар и Нивојша во играта слики. Еве првата слика и прашањето број 1. Кој шпански музичар и композитор е признаен низ целиот свет како виртуоз на фламенго гитарата? Нивојша, побрз. Пако де Лусија. Така е, Пако де Лусија е главен застапник на стилот модерно фламенго, еден од ретките фламенго гитаристи кој успеал успешно да се префрли на други музички жанрови како класична и светска музика и джез. Покрај успешната соло кариера, де Лусија е познат и како член на гитарското трио со Джон Маклафлин и Лари Кориел, кој подоцна беше заменет со Алди Меола, инаку во 90-тите, не се сеќам дали беше точно 93-та или 94-та, имаше фантастичен настап и тука кај во универзалната сала, а за жал пред некоја година почина од срцев удар. Прашање број 2. Кој виртуоз беше познат по својата рачно изработена гитара, наречена црвена специјалка? Нивојша се пријави прв. Брајан Меј. Точно. Брајан Меј е англиски музичар познат во светот како композитор, водечки гитарист и бек-вокал на групата Queen, една од најголемите рок групи во историјата. Карактеристична за него е рачно изработената црвена електрична гитара, што тој како тинејџер ја изработил заедно со својот татко Харолд, чиј карактеристичен звук даде печат на специфичниот начин на свирење на овој музички виртуоз. Прашање број 3. Кој гитарист е два пати примен во куќата на славните на рок-н-ролот како член на Yardbirds и Led Zeppelin? Нивојша, побрз. Джими Пејдж. Точно, Джими Пејдж е основач и гитарист на групата Led Zeppelin, една од најуспешните, најиновативните и највлијателните рок групи во историјата. Магазинот Rolling Stone, каде Пејдж се наоѓа на третото место на вечната листа најдобри гитаристи, го окарактеризира како папа на мокниот гитарски риф. Прашање број 4. Кој прерано починат американски музичар се смета за еден од највлијателните гитаристи во историјата на блузот? Нивојша, повторно се пријави прв. Не, понатаму. Александар? Стиви Рей. Стиви Рей Вон. Точно. Стиви Рей Вон е американски музичар, пејач, текстописец и продуцент кој покрај кусата 7-годишна кариера е најзаслужен за оживувањето и популаризацијата на блуз музиката во 80-тите години. Инспириран од блуз рокот, тој во својата музика инсистираше на кристално чист, силен гитарски звук. Списањето Guitar Player го прогласи за најдобар блуз гитарист, а Rolling Stone го позиционира на 7-то место на листата најголеми гитаристи во историјата. Прашање број 5. Кој гитарист заедно со органистот Джон Лорд е основач на легендарната хард-рок група Deep Purple? Не беша? Ете го на фотографијата. Со Джон Лорд. Не можам да се сетам. Штета, да видиме дали Александар знае. Александар? Ричи Блекмур. Точно, Ричард Хью Ричи Блекмур е основач на хард-рок групите Deep Purple и Rainbow, кој во два наврата ги напушташе и повторно им се враќаше. Од многумина познавачи е окарактеризиран како најважен музичар на фузијата на хеви метал звукот со класичната музика, кој свирал гитарски соло и рифови со два прста, со кој одеднаш ги собирал жиците по четири, како во песмата Smoke on the Water. Прашање број 6.
Кој музичар, композитор и актер беше гитарист и пејач во дуото Саймон и Гарфангел Александар? Поубрз овој пат? Арт Гарфангел? Не. Не, Саймон е, ама... Ке се сетите ли нивоше и на името? Саймон е, точно. Пол Саймон. Пол Саймон ја започна својата музичка кариера во 1964 година како член на дуото Саймон и Гарфангел, за кој ги компонираше сите песни. А по распадот на дуото продолжи со успешна соло кариера. Добитник е на 12 греми награди, вклучувајќи и наградата за животно дело, член на рок-н-рол халата на славните и прогласен за еден од 100-те најдобри гитаристи на сите времиња. Прашање број 7. Кој гитарист ја толкува улогата на Тик Сперо, таткото на Джек Сперо, во филмовите за пиратите од Карибите, не беше? Джек Блек. Не, Александар. Кит Ричардс. Така е, Кит Ричард е прва гитара на рок бендот Ролинг Стоунс и заедно со Мик Джегер автор на најголемите хитови на групата. Често е нарекуван лицето на рок-н-ролот, бидејќи за 40 години кариера стана вистинска икона на рок музиката, а на вечната листа најдобри гитаристи се наоѓа на четвртото место. Учествуваше во третиот и четвртиот дел од филмскиот серијал Пиратите од Карибите, а игра и во петото продолжение кое е во постпродукција. Прашање број 8. Кој мултиинструменталист ги напиша рокоперите Томи и Квадрофонија? Александар? Пит Таузенд. Така е, Пит Таузенд е гитарист и автор на музиката на рок групата Хью, која издаде 11 албуми. Тој е 10-ти на листата најдобри гитаристи во историјата, но помалку е познато дека одлично свири и на клавијатури, бенџо, обична и усна армоника, укулеле, мандолина, виолина, синтесајзер, бас гитара и тапани, иако е тотално самоук и никогаш немал никаква формална обука. Прашање број 9. Кој црноморест гитарист, наречен татко на урбаниот блуз, го популаризираше овој музички жанр ни светот? Кој Александар? Джордж Бенсон? Не, не беше. Биби Кинг? Мади Вотерс е точниот одговор. Мади Вотерс е роден и израснал на плантажа во државата Мисисипи, каде започнал да свири гитара, користејќи ги елементите на класичниот црн блуз. Тој извршил огромно влијание не само врз блузот, туку и врз рок-н-ролот, джезот и хард-рокот, како и кантри музиката. Во текот на 50-тите години снимил серијал од блуз мелодии на електрична гитара со користење на засилувач, што се смета за спој на блузот од Мисисипи и рок-н-ролот. Да го видиме и последното прашање на тема гитаристи. Која канадска кантавторка се смета за еден од најважните и највлијателни музичари на 20-тиот век? Не беше? Дженис Джоплин? Не. Александар? Како се викаш? Не. Тоа е Джони Мичел. Джони Мичел е пејачка, гитарист, клавиатурист и композитор. Кариерата ја започнува во Калифорнија како еден од основачите на фолк-рок музиката, но подоцна внесува и джез елементи, соработувајќи со Пет Метени, Вен Шортер, Джако Пасториус, Херби Хенкок, Чарли Мингус. Критиката ја вбројува меѓу најголемите автори и изведувачи во историјата на современата музика. После оваа игра морам да кажам дека повеќе се чувствував како да игравме цајтнот наместо третата игра, затоа што уште пред да се појави прашањето и двајцата се пријавуваат. Многу бевте брзи. Ја бев побрз, морав малце да ризикувам. Темата беше скоро сите ги знаев меѓу тоа. Темата беше на Александар и морав така да играм малце. Добро. По-жестоко. Да, навистина беше жестока оваа игра. Што ли не очекува во цајтнот? Не сакам ни да помислам во овој момент. Да погледнеме сега како стојат со поени. Не беше Александар. Александар, која одбра темата гитаристи, е во водство со 23 освоени поени. Не беше и покрај брзината која што ја покажа во оваа игра, има 4 поени помалку од него, но остануваат уште две игри до крај на ова
четвртфинал на Круг на знаење. Интересна четвртфинална емисија. Во првата игра водеше Александар, во втората водството го превзема Небојша, во третата повторно водството го поврати Александар. Да видиме сега што ќе се случи во четвртата игра, играта на буква на буква, во која што Александар и Небојша имаат по 60 секунди на располагање да го погодат бараниот поим на буква на буква. Играта прв ја започнува Небојша. Небојша, погодувате поим на буквата Б. 60 секунди стартуваат сега. Бироа. Бироа. О и А ги има, но не се на своето место. Бозон. Бозон. Не. Бамја. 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 Дваесет секунди до крај. Браво. Браво. А и осе на своите места. 10 секунди. Блато. Блато. Браво, Небојша! Блато е поимот што го баравме. Ги искористивте последните 10 секунди за точно решение. И еве 10 поени за Небојша во играта на буква на буква. Да видиме дали и Александар ќе успее да заработи 10 поени во оваа игра. Александар, погодувате поим на буквата Г. Времето стартува сега. Гесло. Гесло. Е, ја има, но треба да е на друго место. Греда. Греда. Браво! Многу брзо, од само два обиди, етене до конечното решение во вториот круг од играта на буква на буква, што значи дека и Небојша и Александар освоја по 10 поени во оваа игра. Сега Александар има 33 освоени бода, Небојша има 29 и ни останува само уште завршницата, играта, цајтнот, во која што оно што ќе победи, ќе освои вкупно 21 бод. Обично ова е играта која што одлучува кој ќе биде победник во актуелниот круг на знаење во сите предходни емисии, но тоа не е случај и во денешната четвртфинална емисија, затоа што Александар и Небојша се надпреваруваат денес, но ќе се надпреваруваат и во утрешниот круг на знаење. А поените што ќе ги освојат денес, ги наследуваат за утре и од вкупниот број на освоени поени ќе зависи кој од нив ќе биде полуфиналист. Тоа значи дека ќе немаме победник по одиграната игра сајтнот, но оно што ќе освои 21 поен, ќе има голема предност во однос на утрешните игри. Небојша, Александар, верувам дека сте подготвени. Во еден здив, да речам, ги одигравте сите предходни игри. Ајде сега да ја одиграме и играта сајтнот. Првиот круг сајтнот го започнува Александар. Александар, како се нарекува кратката забавна сторија што ни се случила во животот? Понатам. Анекдота. Александар, која света птица ја обожувале древните египјани? Феникс. Ибис. Александар, како се вика палката со која се управуваат компјутерските игри? Точно. Небојша, од која држава бил Фредерик Франсуа Шопен? Од Полска. Точно. Александар, која кутлина е обкружена од шарпланина со вагора и жеден? Тетовска. Полошката кутина. Александар, како се вика внатрешниот пречник на цевките кај огнените оружја? Калибар. Точно. Небојша, каде се одржа светското фудбалско првенство во 86-та година? Во Мексико. Точно. Александар, во кој град ќе бегаат во народната песна да бегаме во Мориваса? Града Солуна. Точно. Небојша, која авиокомпанија официјален спонзор на годинешната кошаркарска Евролига? Туркиш Ерлайнс. Точно. Александар, како со едно име велиме за спојот на текст, графика, музика и видео на компјутер? Мултимедија. Точно. Небојша, во која група членува Даниела, Зурица, Верица, Сашка, Панче и Кирчо? Понатам. Македонија.
Нивојше, колку пати земјата се врти околу сонцето за една година? Еднаш. Точно. Александар, кој е најдобриот чешки тенисер? Иван Лендл. Томаш Бердих. Александар, кој ја вовел првата сириска монтажна лента во индустријата? Хенри Форд. Точно. Нивојше дополнија народната поговорка, подобро сам отколку во лошо? Друштво. Точно. Александар, кој за се користи кога фудбалерот ќе затресе собствената мрежа? Точно. Нивојше, како се вика науката за земјоделството? Понатам. Агрономија. Нивојше, по колку животни од секој вид имало на бродот на Ное? По два. Точно. Александар, која ознака има хартија со димензии 210-297 милиметри? Точно. Истекоа 40 секунди на Александар. Небојша влегува во вториот круг цајтнот со мала временска предност од 7 секунди. Играме цајтнот втор пат. Небојша, која карибска држава за автомобилска ознака има латинската буква С? Куба. Точно. Александар, од кој холандски град е екипата Витезе? Витезе. Анхем. Александар, на која планина заспало момчето во песната Дафи новино? Кара Камен. Точно. Небојша, кој сликар ја напишал книгата Јас гение? Салвадор Дали. Точно. Александар, кој медицински термин се користи за воспалување Ларингитис. На крениците? Ангина. Александар, на кој полуостров лежи Португалија? Пиренејски. Точно. Небојша, колку периоди има еден хокејарски надпревар? Три. Точно. Александар, колку е 9 минус 8 по 9? Не знам. 63. Александар, од кое место е фудбалскиот клуб Ренова? Джепчиште. Точно. Небојша, на која висина се наоѓа обрачот во кошарката? 305. Точно. Александар, кој го толкува Џо во филмот Запознај го Џо Бред? Бред Пит. Точно. Небојша, што е потешко, 1 килограм или 2 фунти? 2 фунти. 1 килограм. Небојша, со колку држави се граничи Монголија? 1, 2 или 3? 2. Точно. Александар, кој овоше му помогнало на Исак Ньютон во откривање на законот за гравитација? Точно. Небојша, кој индиски писател беше осуден на смрт од иранскиот Ајатолах Хомеини? Понатам. Салман Ружди. Небојша, на колку години Халиевата комета поминува покрај земјата? На 72. 76 години. Небојша, кој физичар и математичар ја открил гравитацијата? Галилео Галилеј. Исак Ньютон. Небојша, каква победа постигнал победникот ако претрпел големи загуби? Пирова победа. Точно. Александар, од која земја е фабриката за мебели? Шведска. Точно. Небојша, во кој индиски град се наоѓа мавзолеот Тадж Махал? Акра. Точно. Александар, како се нарекува повторувањето исти зборови на почетокот на два или повеќе стиха? Не знам. Анафора. Александар, која актерка игра Моника во Пријатели? Корти Кокс. Точно. Небојша, во каква роднинска врска се ликовите Чарли и Джек во серијата Два мажи и половина? Татко и син. Чичко и внук. Небојша, кој турски актер беше Сулеман Величенствениот? Понат. Халид Ергенч. И истекоа сега 40 секунди на Небојша. Го завршивме и цајтнот од петата последната игра од ова прва четврт финална емисија од втората сезона на Круг на знаење. Александар има 54 освоени поени, Небојша има 29 поени. Тука го завршуваме првиот дел од дуелот помеѓу Небојша и Александар, а нивната борба за пласман во полуфиналето и за наградата седумдневно крстарење за двајца по Медитерано продолжува и утре, кога играта ќе продолжат, тргајки од онаму каде што застанаа денес, значи ќе имаат исто толку поени колку што успеат да усвојат во првата четвртфинална емисија. Бевте и двајцата одлични, задоволство е да се биде на исто место во исто време со вас, а верувам дека и нашите гледачи го делат мојот впечаток. Се гледаме повторно утре. Имав 2-3 грешки што скапо ме чинеа оваа игра. Ова беше навистина неизвестна борба. Јас не очекував толку отпор да пружи Небојша, меѓутоа мило ми е што беше така неизвестно. И се надевам дека и утре ќе продолжам во исто темпо. Утре ќе се обидам да ја надополнам разликата, а ако веќе губам ќе се обидам да направам што е можно поголема штета.